До каде сме со спортот, со вложувањето во спортот во Велес? Ние уште првиот ден се зафативме со сериозни вложувања во делот на спортската инфраструктура. И тоа ми беше пред се да помогнеме во делот на надворешната инфраструктура. И ќе спомнам неколку кои што навистина ми се многу битни. Сега велешани го знаат Симпо, тоа беше првото игралиште за кошарка кое што го направивме во Велес. Целосно реконструирано, ден денеска го користат многу наши сограѓани. Дополнително направивме одличен спортско-рекреативен комплекс зад гимназијата, зад Кочо Рацин. Направивме спортско-рекреативен комплекс во една од незаборавените населби Превалец. Во делот на атлетската патека, да, тоа беше барање на граѓаните повеќе од 40 години. Ја направивме по сите стандарди. 400 метри круг, онака. 400 метри круг, со шест ленти. Шест до 100 метра со осум. Така, браво, по сите стандарди, да, по сите стандарди може да се организираат и балкански, можеби и европски првенства.